Ајде неколку аргументи. Темава за патишта и за инфраструктура не може да ја добиете. Колку и да сакате да вавирате тука во ставовите, синоним за едно од перформансите кои што ви беше убедливо најслаб е патиштата. Сакале вие тоа да го признаете или не. Сега малку е некоректно со оглед дека ги познавате подобро постапките тука да манипулирате со тези нешто што јас лично никогаш не би си го дозволил, искрено да ви кажам. Сега барате за основен проект да се обезбедат средства. Како да се обезбедат средства за основен проект, кога не знаеме колку ќе чини? По закон за јавни набавки сте подпишувале многу тендери во животот. Знаете дека за нешто да се распише тендер треба да бидат обезбедени средства. Сега ние викаме, оваа влада ќе обезбеди средства за студија и потоа согласно законот, не согласно како сака Бојан, еден, друг, трет, туку согласно законот ќе продолжиме и овие патни правци ќе бидат реализирани. Како за овој, така и за наредниот патен правец кој што сте поднеле амандман, сега ќе се направат студии и потоа ќе влеземе понатака во постапка да ги реализираме овие патни правци и овие патни правци ќе бидат реализирани. Знаете и вие, не треба јас да ви докажам. Која е разликата во насока на имплементација на патните правци на теренот? Во овој момент, во еден момент, во држава ќе се градат 6 автопати. И тоа е факт. И сега разликата не е во законите за коридорите 8 и 10D. Не е во... Ете, ќе си земам дел и за тоа да искоментирам. Разликата е во договорот. Ја ве слушав тука што зборите. Се е во ред тоа вие што го зборувате, ама под кој договор? За тоа правиме ние муаве. Дали некој тука освен вас или не знам и вие дали го имате видено договор по кој што се имплементираат тие автопати? Разликата е во тоа што ние тогаш критикувавме договор, бидејќи знаевме дека таму ќе постојат можности за злоупотреби. И сега ние ги реализираме тие проекти, многу пати сме кажали и зошто ги реализираме тие проекти. 2 години поминало, зашто до сега не ги изградивте? Ве молам, немојте сега. Колеги сме се почитуваме. Зашто вие за 7 години не ги изградивте? 7 години. Вовој, знаеш колку се тоа? 7 години. Сега, ако зборуваме за период време, еве на Штипски терен ќе отидам. Вие сте од Штип, еве јас ќе се земам Солоди покрај тоа што не ме познат теренот. Па тоа што Иван Јорданов го направил за 4 години, на вас знаеш колку време ви треба? 30. Тоа е разликата во нашиот момент, кој што ние ги перцепираме нештата. Еве Штип, Кочани, немојте ве молам, јас работев во кабинет. И јас бев со Мисајловски кога се отпочна тој пат. Мај 2017-та последен пат ние како влада отидовме на увид на градежни активности. И јас бев лично таму, се кого убедуват. За тој пат беше изработен прво студија, еве тоа што ние сме го почнале. Беше изработен основен проект, беше завршена експроприација и беа обезбедени средства. Во ред, ние сме го почнале, вие сте го завршиле. Одлично. Колку време го работевте и тој пат? Ете Миладиновци, Штип. Знаете што ќе биде перцепција секогаш кога зборувате вие за патишта? Чочекот што удривте на автопатот кога се заврши. Ништо друго. Значи, ние оставивме еден автопат 99% готов и еден пат, мислам, дека беше 80 и нешто проценти и овој кичел Охрид. Не лепат аргументите кога го зборувате ово. Добро е, сте биле министер, ја да би бил на ваше место, помудро би се поставил во риторика. Затоа што сега, за 4 години, каков и да е законот на друго, ќе се завршат тие патишта. Ајде што нема да запреме тука, вие 2 експресни патни правци ќе ги завршиме, за кои што сакаме да изработиме студија, исто како што во моментов изработуваме студија и за брзата пруга. Ете, знаете како, не можете да излезете тука и да зборувате нешто, да мислите дека ќе се заборавили, дека не е толку важно. Се ова ние кои што го зборуваме го тестира тестот на времето. И јас имам поставено пратеничко прашање до Димитар Ковачевски, на кој што ми одговори со еден грст навреди, на кој што сум го прашал. Дали, ако автопатот Киче Охрид не биде готов до 2026 година, до крај некој ќе понесе одговорност. Не ми одговори на тоа прашање. Јас не го кажав тој датум, друг го кажал тој датум. Значи, кога се работи за инфраструктура, ние сме држава со ограничени ресурси, мораме да бидеме многу внимателни. Бидејќи сите од нас ние сакаме да се изреализира инфраструктура, но треба да бидеме внимателни колку средства можеме да обезбедиме. И кога ќе се обврземе за нешто да го градиме, треба да го градиме колку што е можно пократко. Бидејќи ние како држава немаме друг ресурс или луксус да ги влечеме проективе. Имаме уште многу патни правци за градење и сите ќе ги изградиме. И многу сум горд што Скопје Блаце ќе почне да се гради, зашто го слушам доволно години колку што сум тука пратеник. И навистина ми е драго и драго ми е што ќе го гради македонски конзорциум. Нека останат средствата тука. И не се чувствувам убаво кога секоја чест за властите во Косово, кога ќе влезете во Косово, супер модерен автопат. Што сме ние тука? Кога ќе влезете од
од граничниот премин додека дојдете у Скопје, стварно е срамота. Еве сега ќе се изгради 12,5 километри. Не држат аргументите дека трасата била крива, немало клучки, не држат, како да ви кажам. Факт е дека ние кажавме дека таа траса што требаше првично зацртана на Скопје Блаце, нема да биде таа траса. Нели сум во право? Вие знаете подобро од мене. Сменете е трасата. Благо и за 2 години сменивме траса на автопат. Имаме волја тоа да го направиме. Ќе ја смениме и нема да биде таа траса, ама автопатот ќе се изгради. Ќе се изградат и овие експресни патишта, и ќе има брза пруга, ќе се изгради брза пруга. Еве денеска видов вест дека карго обиколницата околу Скопје за скоро ќе биде готова. Градски воз постои. Значи суштината во разликата е многу поинаква, затоа што ние ја перцепираме политиката на начин на кој што сакаме нешто од овие средства кои што ние ги зборуваме тука, граѓани ги слушаат, да остане за граѓаните. Ние нема дома да го носиме. Што ако сме го оставиле 99% готов автопат од Миладиновци Штип, дома го однесовме ние? Значи, почнуваме со целосен процес на нови експресни патишта, кои што за рекордно време ќе бидат завршени процедурите, ќе се обезбедат финансии и ќе се завршат. Куманово-Страцин, преку планот за раст, исто така тој е обезбедени со средства и тој ќе почне да се гради. Суштината на нашата политика е следнава. Немаме излез на море, не можеме да бидеме конкурентни на друг начин, освен да бидеме на раскрсница, за да поменуваат тука сите, и стока, и патници, и тоа ќе го направиме. Затоа и брзата пруга, затоа и автопатите, затоа и ќе продолжиме да се поврзуваме, затоа ќе продолжиме да обезбедуваме средства и во енергетиката и во патната инфраструктура. Ама вака да се заменуваат тези не е коректно. Не е коректно. Значи прво ќе се изработи студија, која што студија ќе ги даде дополнителните резултати, потоа ќе се изработи основен проект и потоа ќе обезбедиме средства и ќе го изградиме овој експресен пат. Така сме работеле, така и ќе работиме. А за тоа колку се направило во овие 2 години, јас сум вработен во министерството и секогаш кога зборувам за тоа ги ценам луѓето кои што работат таму и сега не би се чувствувал јас убаво да излезам и тука паушално да произнесувам информации зашто нив ќе ги навредам. Утре пак ќе се вратам таму. Ги знаете вие подобро од мене и вработените во железниците и во јавното предпријатие и во министерството, малку повеќе ниво да имаме на почит. Ако ги собереме километрите кои што во овие 2 години се започнати без разлика на какви патни правци, сакате локални, тука апсолутни рекордери сме, сакате на регионални, сакате на експресни, сакате на автопати, во овие 2 години кои што се отпочнати и завршени, се 2 пати повеќе од колку што вие во ваше време сте ги завршили. По секој параметар. Еве прашајте ги во јавното предпријатие. Ако сакате заеднички ќе потпишаме барања за информација од јавен карактер, јас и вие до јавното предпријатие. И јас ви гарантирам дека во овие 2 години се завршени повеќе патишта отколку вие во тие 7 кои што ги завршивте.